Комплетно ќе се реконструира инфективното одделение во Велешката болница. Информацијата ја соопшти денеска министерот за здравство Никола Тодоров. Парите за реконструкцијата се обезбедени преку заштедата од тендерот за лекови. За период од две години, според Тодоров, Министерството успеало да заштеди околу 250 милиони денари. Инфективното одделение во Велешката болница има приоритет за реконструкција. Токму на ова одделение лани биле сместени 843 пациенти, а само во првата половина од оваа година хоспитализирани се 473 пациенти. Тодоров информираше дека реконструкција ќе има и на останатите одделенија. Ќе бидат извршени реконструктивни активности на одделенијата, каде што претходно не беа направени никакви промени. За таа цел, Министерството веќе започна постапка за изработка на проект. По ова, болницата ќе објави тендер за изведба на градежните работи.